Волажец повторно тензично. Несогласувањето меѓу македонците и албанците продолжува околу изборот на местото каде да се изгради селската џамија. Албанците сакаат во селото, македонците не се согласуваат. Денеска таму беше и представник на Преспаско-Пелагониската епархија. Значи, станува збор за најава за некаква си нелегална градба, значи која што сепак оди во надлежност на институциите на Република Македонија, тоест на државните институции. Меѓуто правото на верниците да ме поканат во својство на нивни духовен пастир за битолското архиерејско наместништво, ние да одговориме да ги сослушаме. Значи нивно е правото да реагираат и да забележат наводно за секое било каква значи нелегална градба во духот на законот за легализација, независно значи од која вероисповест би била таа градба. Во духот на христијанството по пат на диалог ќе се бара решение. И истовремено да ги смириме можеби евентуалните нели предрасуди, тензи и така натам во духот на христијанското учење, да бидеме мудри како змија, да бидеме незлобни како гулаби. Жителите ги повикаа властите да дојат во Лажец за да се најде решение за џамијата која веќе неколку години е причина за кавга во селото. Градоначалникот да не седи во Битола само како градоначалник, туку да дојди во Лажец, да ја собери македонците и албанците и да најде заеднички збор, заедничко место и заеднички да се изгради тоа што треба се гради. Вела дека не се против изградба на џамијата, но таа да биде надвор од селото. Црква имаме ние на 1 километар под селото. Мост немавме, со селски пари, собраме пари, го направиме мост, но никаква помош од државата. Треба да поминете таму и да снимите, да видите. Луѓето имаше мртовец, низ реката го носевме, а реката полна со вода. Немаме никакви услови од општината, никаква помош. Бараме рамноправност. 1 километар настрана од селото, на која страна сака, на север, на југ, на запад, на исток. Друго, сите села, јас и на премиерот му го реков тоа, сите села околу, во проклужувањето, и преку граница, црквите му се сред село. Едино село сне ние од турците, остајни настрано целото ти. Црквата била таму, кај што овие сакаат џамија да прават. Од битолското муфтиство велат дека градежните работи за изградба на џамијата не биле планирани за денеска и дека која ќе започнат ќе бидат поканети представници на власта со чие посредство пред повеќе од една година беа смирени страстите во селото со понуда на нова локација.